Добар ден, почитувани гледачи. Време е за најновото издание на Агроа1. За денешната емисија наша централна тема е органското производство, но ќе слушнеме и за најновиот проект кој владата го најави изминативе денови, како и мислењето на земјоделците за истиот, а се разбира и ќе го слушнете нашиот предлог за производство на некоја нова култура. Меѓутоа, со темите започнуваме веднаш откако ќе ја слушнеме временската прогноза за неделата што следува, како наша редовна рубрика. Утре времето во Македонија ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, но ќе има и повремени локални врнежи од дожд кои на места ќе бидат проследени со грмежи. Ќе дува умерен повремено засилен ветер претежно од југозападен правец. Утринската температура утре и сутрина во Струмица ќе се спушти до околу 9, а дневната ќе достигне до околу 21 степен. Во наредните денови, односно до вторник, ќе превладува променливо облачно време со повремени локални и слаби врнежи од дожд, на места проследени со ретки грмежи, а веќе од вторник од север ќе се спушта нешто постуден воздух и ќе донеси заладување, така да во вторник имаме постудено време за овој период од годината, но за кратко, а веќе од среда повторно ќе има покачување на температурата на воздухот и претежно стабилно време. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски изминативе денови промовираше нов проект за земјоделците, наречен Агробизнес зона Македонија, кој подразбира интегрирана зона во која на едно место ќе бидат застапени и сконцентрирани складишни центри, трговци и компании, како и други представници на Синџерот за набавка на свежи и преработени земјоделски производи. Агробизнес зоната ќе овозможи собирање на свежото земјоделско производство и негова дистрибуција кон крајните потрошувачи во и надвор од државата. Главните бизнес активности што ќе се нудат во зоната ќе бидат калибрирање, пласирање, пакување и разладување, определување цена на берза, утовар и дистрибуција, како и купопродажба. Повеќе детали за овој проект, како и мислењето на земјоделците и трговците за истиот, слушаме во продолжение. Груевски го најави најновиот проект за земјоделците, агрозоната која што ќе се гради во негодино. Како тоа ќе ви помогне на вас земјоделците? Па да кажам дека вчера многу пријатно бек изненаден, значи патуваме за Скопје и кога слушнах зашо станува збор, ние тај проект го чекаме 30 години и повеќе. Значи интерес е на земјоделците производители, државата застане зад нив, бидејќи до сега не стрижа кој как стигне, не молзеа кој как стигне и така да земјоделците беа заборавени. Сега това што го чујак во Скопје, толку, значи, сум оптимист, ако се спроведа тај проект, мега проект, агробизнес зона Неготино, каде, значи, магазински се префакет производите во Струмица, ќе бидат транспортирани таму и таму ќе бидат калибрирани, конфекционирани, пакувани, по европски терг и ќе се продават по пат на аукција. Значи, премиерно, председател на ВМРО нагласи дека тоа е модел, ќе окупираме од Холандија и од други западноевропски држави. Значи, земјоделците партик си добиват на трансакцијски сметки и многу убав проект, доколку се остваря и голем проект. Това што човек какви, значи, разладни комори се градат, в случай, ако дойде вишок на пазар от тия вишоци да биват отстрането за како резерва, да не се појава много ниска цена и така, значи, тај проект на сите земјоделци ќе донесе голем благодет и предходните проекти ќе беа најавени. Мислам дека заслужува внимание, само дай Боже да се реализират. Мислите ли дека еве овој проект ќе го реши проблемот со пласманот на производите? Дали земјоделците ќе имаат сигурен пласман? Па апсолутно, целта на проектот това, значи, зад нас застанува де-факто државата веќе. До сега многу земјоделци кај мене се кажувале да пренесувам горе, државата да преземе мерки. Сега, значи, това ќе биде предпријатие во државна собственост, каде што државата, значи, ќе располага, нема се дозволува манипулации и мислам дека проектот ќе биде од голема корист. Мислите ли дека ќе исчезне и манипулацијата во цените на производот, варирањето на цените и ниските цени? Па целта на проектот е това да се достигнат и повисоки цени, значи ќе има тие
стоки, производи, овощарство, градинарство ке се пласират на европските пазари. Значи берзата ке е достатна на целия свет. И така да отсега ке може попад на аукция да надават и да добиваме по-висока цена, а не как сега ще ни правят. Гледайте, сведоците, не сакам да коментирам, мега това от 40 динара сделката падна на 10 динара за много бърз период. И ще сами си признаят дека освободят цената. Мега това не сакам да навлегнам от това. Все се знае тук, все е кажено и веке ми е малко и отвратно да сборам за такви работи. Мега това вчера бе толкова приятно изненаден, кога човек за кой проект се работи. Дай Боже да се реализира и напред. Може ли да се очекува с големено производство, овой проект да привлече още повече земеделци? Абе ние много пъти дискутираме дека 21 век ке биде борба за храна и за вода. И не случайно е, бе, ова година гледате какво знатно производство имаме, зелка, знатно производство имаме на краставици, мега това цените, него мотивират, него стимулират земеделския производител. За 10 динара и с 20 динара не можем ние да обстанаме. И затова и вчера го запознаваме там председател, да се превзимат мерки, бара колко толкова да има минимална екзистенция, тия цени да не пагат надолу. И мислям дека оти, кой да дойде на власт, ке мора веке да превзима мерки. Не бива. Младите сакат да работят, мега това да има профит, да има заработка, а не да не бегат от странство и така. Сакам да нагласам дека со години назад ВМРО да помене, сакам да нагласам кога е на власт, имаше неколку проекти успешни во врска со земеделието, со одско земеделски производи и неколку програми. А во врска со сегашната програма и план што планиран за централен откуп за земеделски производи, го поздравуваме, впрочем, и ја поздравуваме секоја иницијатива за градење, за инвестирање, поготово земеделие. Мора да нагласам дека не, Македонија е аграрна земја. Ние сме фокусирани на земеделието и ја поздравуваме и од големо значење ќе биде овој проект. Така, еве, во овој проект е патено калибрирање, сортирање, пакување, ладање на производите со цел квалитет да се сочува по временски период. Колко е важноста еве на овие мерки, калибрирање, сортирање, пакување и одржување на квалитет? Колко влијат тие врз самиот производ? Знаете дека самото самиот начин на живење и брзата динамика на живење и клиентите кои ни гледат квалитетите мора да има квалитет затоа што сепак имаме работа со храна. Тука е агенцијата за храна, фитоконтролата и тоа ќе биде од големо значење да знаеме кој производител е, кој ќе биде нотиран, регистриран за производител и дека ќе имаме испорака на квалитетен производ. Дали доколку се применуваат овие мерки се задржува подолго време свежината на самиот плод? Апсолутно, се согласувам дека цврстината и свежината на самиот производ ќе се задржи со тоа што и ќе имаме сортирање. Сортирањето ќе биде класифицирано со знае кој ќе биде прва, втора, трета класа и на тај начин ќе се одредува цената на секој производ. Мислите ли дека тоа еве ќе надмине ситуацијата која што настанува со одредени земеделски производи во однос на цената што настане од стар? Дали може би овој проект некако ќе влијае на самата цена на производот? Да, ќе влијае на сите добри производители, на сите совестни производители ќе влијаат. Многу е важно самиот откупен центар да биде на системот на работа на холандијански или израелски систем кој ќе има лицитација и ќе мора да биде изграден на тај начин да биде компатибилен со нашето производство. Зошто ли? Затоа што во Македонија имаме земеделски производи кои се сезонски производи. А знаеме понекој пат да има енормно зголемени количини во ист временски период. Многу е важно, сакам да нагласам, овај центар да има голем капацитет за прием на роба за текот на 24 сата. Македонија ќе добие интегриран систем за пласман на земјоделското производство, што ќе го намали бројот на учесници во синџирот на набавки. А со самото тоа, ќе овозможи и поволна цена за земјоделските производители, но и механизам за воспоставување на фер цена и амортизација на ценовните шокови во период на пазарни вишоци. Од суштинска важност е што на едно место ќе се соберат производителите и откупувачите во поголем број. А со тоа се зголемува и потенцијалот за достигнување на конкурентни пазарни цени.
можноста за договарање и рушење на цените се сведува на минимум, бидејќи конкуренцијата ќе биде многу голема и концентрирана на едно место. А тоа е исклучително важно за производителите и она што представува сериозен предизвик со децении наназад. Ќе биде воспоставен оператор, односно аукциска куќа, како централен елемент на агробизнис зоната Македонија. Прво, прием на земјоделските производи. По завршувањето со дневната берба, производителите, собственото или организирано преку задруги колективно производство, ќе го доставуваат до аукцијата. Второ, калибрирање, класирање, пакување и лавење. Откако ќе пристигнат производите во центарот, во рок од 2 часа по прием се врши нивно калибрирање, класирање и пакување, пошто стоката се складира и разладува во текот на ноќта на температура од 4 степени или онолку колку што е потребно, со цел да се продолжи траењето на производот. Трето, определување на цена. Во рамките на центарот, продажбата ќе се врши по примерот на функционирањето на агроберзите во Холандија. Значи, главен пример за нашата агроберза ќе биде примерот на ваквите агроцентри во Холандија. Со саат и негативна лицитација. Цената почнува од највисоката, па се спушта, зависно од квалитетот, понудената количина, бројот на купувачи и побаруваната количина. Ќе почнува со работа во раните утрински часови, каде ќе се определува цената на производите. На овој начин, производителите ќе добиваат фер цена за својот производ, бидејќи истата ќе се дефинира на едно место, зависно од квалитетот на производот, регулирана од побарувачката и од понудата на пазарот. Во последно време се поголемо внимание се посветува на органското производство, за кое се смета дека е иднината на македонското земјоделство. Владата со низа мерки, како и повисоки субвенции, ги помага земјоделците кои се заинтересирани за овој тип на производство. Но и покрај тоа, засега бројот на органски производители е мал, но за разлика од предходните години бројот е зголемен. Еден од малкуте органски производители е и Бранко Атанасов, кој на својата фарма одгледува најразличен вид органски овошја и јаткасти растенија. Тој вели дека долги години се занимава со органско производство и дека е задоволен од заработувачката и помошта која му ја нуди владата. Исто така додава дека интересот кај граѓаните за купување на таков вид храна е се поголем, а тоа се должи на самата свест кај луѓето. Во разговорот во продолжение слушаме што точно произведува, какви мерки применува и кои се условите доколку сакате да станете органски производител. Еве се наоѓаме овде на вашата фарма во Пиперево. Господине Бранко, вие сте еден од малкуте органски производители на храна. Што е оно што може да го видиме на вашата фарма? Што точно произведувате? На нашата органска фарма произведувам претежно овошје и сосе малце зеленчук за домашни потреби. Во главном, најголем дел од овошјето ми се јагодите и малините, од кои ми се и по-комерцијални. Помал дел имам од останатите видови на овошје, праски, јаболки, цреши, сливи, крушки, аронија, малце и уште некоите. Мал е бројот на органски производители во Македонија. Зошто се одлучивте за органско производство? Па беше предизвик. Пред неколку години, поточно од 2006 година, ние неколку ентузијасти се собравме и го формировавме Сдруженијето Органологистик на локално ниво, кое што ги издружи сите оние кои што сакаат да преминат од обичното или конвенционално производство во органско. Беше предизвик да се направи нешто ново, да се особено да се произведе здрава храна. По тој пат сме и се уште и мислам дека луѓето препознаваат веќе, се интересираат
и за понатаму ќе биде интересен овој начин на производство. А на колку површина ги одгледувате вашите култури? Поседувам 4 декари во кои се сместени сите мои култури, кои повеќе бројчено, кои помалце. На умисла сум да проширам малце, па да видиме до кај ќе стигнеме. Што точно значи органско производство? Па во принцип, органското производство е техника на производство на земјоделските култури без примена на синтетички ѓубрива и пестициди. Обично, кај народот се уште се среќавам со некои коментари дека тоа представува производство без прскање, без ѓубрење, што не е точно. Што значи и овде имаме примена на разни препарати и тоа особено од природно потекло. На тој начин избегнуваме хемија, избегнуваме резидуи кај самите производи и консумираме здрава храна. Рековте дека овде не се употребуваат вештечки препарати и ѓубрива, наместо тоа со што ги подхранувате растенијата и на кој начин ги заштитувате од штетници и од болести? Значи, во органското производство веќе постојат достапни препарати на природна база кои што се соодветни за органското производство. Сите тие препарати кои што може да се најдат во трговската мрежа се веќе исто така сертифицирани од соодветни куќи кои дават сертификат на самите препарати дека може да се употребуваат во органското производство. Покрај тоа, значи фармерите користат и органски материја од домашно припрема како шталското ѓубре, компостирањето на зелените за зелената биомаса. Исто така се користи веќе и биохумус, значи ѓубриво од калифорнските црви. Во однос на заштитата веќе исто така има достапни препарати, но може фармерот да се направи и сам. Сите го знаат препаратот од коприва, од гавес, од камилица, од разни други растенија кои што исто така се ефикасни во заштитата на растенијата од болестите и штетниците. А бидејќи овде е исклучена употребата на химикали, дали тие се повеќе подложни на напад од болести и штетници и кои најчесто се јавуваат? Значи, постои мислење дека ако не се користат хемиските препарати, растенијата ќе оболуваат. Меѓутоа тоа не е точно, затоа што со самото кондиционирање и зголемување на имунолошкиот систем на самите растенија, тие стануваат поотпорни и со помош, нормално и ние ќе им помогнеме со соодветни третмани. Нема разлика во заболувањето на растенијата и во конвенционалното и во органското производство. Дали е тешко да се премине од конвенционален кон органски начин на производство? Дали е долг процесот? Па зависно, значи не е проблем да се преминува од еден во друг начин на производство. Меѓутоа треба да се едуцираат малку производителите и да ги запознаат барем на почетокот и основите за органското производство. Процесот се состои во тоа да најпрво производителот сака да има, треба да има желба да биде органски производител. Ако не на целата површина, тогаш на еден дел да проба едноставно како ќе оди. Потоа се избира сертификациона куќа, една од трите акредитирани во Македонија, која што ќе испрати контролор на лице место да ја види ситуацијата со површината и незиниот историјат, па така да се одлучи дали има услови производителот што ги исполнува за да може да премине во органски производител. Дали е исплатливо да се биде органски производител? Па за сега да. Каде ги пласирате вашите производи? Значи, моите производи, особено јагодите и малините, ги пласирам во Скопје. Тоа е една задруга на потрошувачи на органска храна. Лани и оваа година продолжуваме со соработката и одлично ни оди. Знаеме дека цената на органски произведените производи е повисока. Колкава е разликата, колку поскапо се продаваат органските производи?
Во принцип, според мене, гледам около 50%, цената е повисока кај органските производи. Нормално, понекојаш понуда по барувачка може да ја подигне или да ја спушти цената, но во главно на тоа ниво. Има ли интерес од граѓаните за консумирање органска храна или од странските пазари? Има интерес, се зголемува, така да се повеќе луѓе се среќаваме и се интересираат како оди прво процесот, како, што се случува, дали е тоа тоа, дали е тоа вистинско, дали нешто е друго посреди. Меѓутоа, во подсвеста на секој граѓанин, постои тоа дека сака да користи органска храна. Сака безбедно да се храни, така да од ден на ден се повеќе се зголемува интересот за консумирање на органската храна. А дали е тешко, дали тешко се наоѓаат пазари за органско производство? Во моментов немаме проблем со пазарите, затоа што и на ниво на Македонија продукцијата на органската храна се уште не е така голема за да се појави пример хиперпродукција и да не се најде пласман. Од друга страна, заради самиот интерес на потрошувачите и побарувачката, има веќе недостаток, значи, на органска храна, така да воопшто не е проблем да се пласират, а има повисока цена. Да. Кои се условите доколку сакате да се занимавате со производство на органско производство? Да, рековме, значи, прво треба да сакаме да бидеме органски производители, да избереме куќа што ќе не сертифицира и да почнеме со примената на сите агротехнички мерки и сите соодветни ситуации што би требало да се применуваат во органското производство. Така. Дали вашите производи се сертифицирани и доколку се, на кој начин се доаѓа до сертификат и колку години важи тој? Сите производи на оваа површина се сертифицирани, конкретно од Процерт. Тој сертификат трае една година, значи секоја година се обновува. Така. А колку е достапна органската храна за македонскиот џеп? Па секако, значи малце по-скапа, меѓутоа тие што можат да се дозволат и тие што морат, секако ја барат и ја консумираат. Дали етикетата органска секогаш подразбира и здрава храна? Да. Затоа што за таа органска храна, за таа здрава храна стои фармерот како производител со својот сертификат, зад него стои контролорот кој што ја контролира и сертификационната куќа која што го издала тој сертификат. Значи, многу се минимални шансите за било каква манипулација, затоа што и во процедурата на работата на тие контролори постојат најавени, ненајавени посети, контрола, анализа на почва, на биоматериал, така да по секој случај тоа е потврда за храната дека е секако органска. Стануваат ли македонците се посвесни за тоа со што се хранат? Па самиот показател што се зголемува побарувачката на органската храна во Македонија е доволен сигнал дека сепак свеста е проработи кај македонскиот граѓанин за консумирање на здравата органска храна. Очекувам и во наредните години да се зголеми таа побарувачка, па наше е да со останатите производители да се здружуваме и да понудиме што повеќе различни производи. Така да задоволиме потребите на населението. Која е перспективата на органското производство во Македонија? Па има, значи, има перспектива, меѓутоа кај нашите производители се уште таа неизвестност, тоа непознавање ги кочи да се преориентираат малце. Меѓутоа, мислам дека со напор ќе успееме да придобиеме што повеќе органски производители. Државата доста им помага на органските производители. Субвенциите се поголеми. Има доста мерки на кои може да аплицираат. Дали вие сте корисник на некоја од мерките? И како сте задоволни од помошта која ви ја нуди државата? Од страна на државата има поддршка за органското производство.
се состои во тоа што за 50, а некади до 100% се зголемени субвенциите, висината на субвенциите за органските производи. Тоа е и уште еден мотив за нашите производители да се обидат, и аз ги охрабрувам, да пробат да бараме еден дел да преориентираат кон органското производство, па и едноставно да направат споредба. Што се однесува до од владата помошта, значи, добродојдена беше и кампањата за здрава исхрана минатата година, така да разбудена е свеста кај македонскиот народ за консумирање на здрава и органска храна. Сметате ли дека тоа е доволно? Па за почеток сметам дека е доволно, меѓутоа да не се застане овде, него да се продолжи со тоа темпо. Зошто и покрај тоа се уште е мал бројот на органски производители во Македонија? Па баш таа неизвестност, тоа е непознавање на принципите на органското производство. Кај нив предизвикува недоверба дали тоа ќе успее, дали ќе се бара тоа, и они се повеќе ориентирани на комерцијалниот начин на производство, така да не сакат многу да ризикуваат со нови работи. Меѓутоа, еве, јас ќе ги би сакал да ги охрабрам, значи, да пробат едноставно, бидејќи сите активности кои они ги применуваат на своите површини, исто ќе ги применуваат и кај овој начин на производство. Единствена разлика ќе им бидат само импутите кои што влегуваат во органското производство. Значи, имаме тука и обработка на почвата, имаме ѓубрење, имаме заштита. Меѓутоа, со што? Баш со тие природни материјали, што велиме, од природно потекло. Тие култури што вие што ги одгледувате, барат ли многу работа? Какви се мерки спроведувате во штарникот? Значи, интензитетот на работата при органското производство е малце зголемен. Во секој случај, значи, треба почесто присуство на самата површина меѓу културите, будно да се следат сите нивни промени. На тој начин ќе можеме правовремено, значи, да интервенираме, бидејќи секое одлагање овде може да предизвика поголеми штети. И за крај, што планирате за во иднина? Па остануваме во таа насока. Ако има можности, ќе го зголемиме производството и површините. Во секој случај, ние и преко Сдруженијето, кое веќе има најавено уште 20 нови годинава, значи вкупно негде 80 ќе бидеме, да бидеме поактивни и на нашиот пазар, да видиме до каде сме стигнати, така да одиме во таа насока за промовирање и во користење на органската храна. Ви благодарам многу и ви посакуваме во иднина уште да произведувате уште многу култури и следниот пат да дојдеме на уште поголема површина во штарните. Ви благодарам и вам на посетата. Во секој случај, добродојдени сте кога и да имате потреба и желба на нашата органска фарма. Дојдовме до рубриката Совет за производство нова култура. За денес ја одбравме келерабата. Таа е растение од групата на зелкови култури, кое е здраво и лековито растение во исхраната на човекот. Може да се бере од рана пролет па се до доцна есен. При крајот на втората половина на март може да се одгледува на отворено, директно со семе, но тој начин на одгледување има своји предности, а и недостатоци. Предностите се во тоа што не се применува расадување и со мало проредување на растенијата тие брзо напреднуваат, но од друга страна, поради поголемиот простор, отежнати се заштитата и наводнувањето.
При крајот на втората половина на март келерабата може да се одгледува на отворено директно со семе, но тој начин на одгледување има своји предности, а и недостатоци. Предностите се во тоа што не се применува расадување и со мало проредување на растенијата тие брзо напредуваат, но од друга страна, поради поголемиот простор, отежнати се заштитата и наводнувањето. Почвата на која се одгледува келерабата не треба да биде премногу нагјубрена, посебно не со азотни ѓубриве и со арско ѓубриво, бидејќи поради преголемата содржина од овие хранливи материи плодот распукнува. Седбата од расата во редови меѓу редовото растојание околу 30 см, а во редовите 10 до 25 см. Негата во процесот на производството е вообичаена како и кај другите зелкови култури, меѓу редова обработка, наводнување, заштита и така натаму. Келерабата обично стасува за берба за околу 30 до 40 дена по расадувањето, а највкусна е кога е голема, приближно колку едно јаболко. Коренот не трпи суша и во недостиг на влага во почвата, коренот станува тврд и со горчлив вкус, но исто така и преголемата влажност не ја одговара на келерабата, бидејќи тогаш коренот распукнува. Согледувајќи го горе наведеното, може да се заклучи дека келерабата е растение кое треба често да биде одгледувано од производителите што се занимаваат со растително производство, бидејќи е растение кое не бара големи потреби, а е многу вкусна и здрава за исхрана. Постојат неколку сорти на келераба кои се разликуваат по вкусот и бојата, и тоа од бледозелена до темновиолетова. Најмногу се употребува додека е млада. Плодот е многу сочен, мек и вкусен и може да се консумира како салата. Келерабата е растение од групата на зелкови култури, кое е здраво и лековито растение во исхраната на човекот. Може да се бере од рана пролет па се до доцна есен. Дојдовме до крајот на денешното издание на Агроаеден. Останува уште да ја проследиме состојбата со Агроберзата деновиве. Она што може да го видиме од табелата е дека зимската зелка се откупува по 7 денари за килограм, црвената 12, пролетната зелка 10 денари, брокулата 80 денари, карфиолот 60, потоа следуваат лукот со 20 денари 3 парчиња, белиот кромит 26 денари за килограм, црвениот 30 денари и младиот кромит 3 парчиња за 10 денари. Магданосот се откупува со 10 денари снопче исто како и марулата. Потоа следуваат доматите со 80 денари за килограм, краставиците 25 денари, младиот компир 40 денари и лутата пиперка 4 денари парче. И на крај останува јаболката со 15 денари за килограм. Тука е крајот на денешната емисија. Со нови содржини од областта на земјоделството се гледаме наредната недела во истиот термин. До тогаш пријатно!